Многу ми е криво зашто овај наш празник вака не започна. Значи, тоа е многу лошо конкретно за нас. Ние веќе недела дена мака мачиме со господата од Агенција за храна и ветеринарство, а кои нелегално во близина на нашето село, а во атар на село Ржановце, да, тоа е тачно, тоа е катастарска парцела. Катастарската парцела се наоѓа во атар на село Ржановце, така. Али свињите не се носат по регионалниот пат за село Ржановце, него за регионалниот пат Куманово-Лојане. А најголем проблем е тоа што пред година дена ние бевме запознаени, имавме едно лошо искуство со афричката свинска чума. На нас ни беа одземена, беше ни одземена стоката, истепани животните и однесени на соодветно место. Што се случува сега? За една година на фарма во близина на Куманово, во село Тромеѓа поточно, од тука се носат животни да се копаат во близина на 500 метра од нашето село. Дали мислите вие дека тоа е во ред? И би сакал, значи, да добијам образложение, да добиеме образложение поточно како местна заедница, зошто е тоа така? Немаше друга локација, зошто и како? Трета работа. Кризен штаб беше вчера, значи, после 12 часот колку јас што сум запознаен. А свињите се копаат веќе 4 дена. Која дозвола имаше Агенција за храна и ветеринарство? Кога првпат ја отидов, понеделник ли беше, беше две тури закопани. Со трактор беа докарани, со газата наводно ги докара, од оваа страна на речица влезе. Преко приватен имот, и гадите кога ги јавивме, тие ни забранија да ги возат тука по неговото имање. Ние ги прашуваме, дали има овој дозвола да превезува во тоа? Со грмна прскалка не може да се заврши дезинфекција. И најмалку има, првиот ден има две тури. Вториот ден имаше две тури. Едната тура беше растоварена до рупата, каде се копаше, една стоеше на патот, на GTP, што викаме ние, стоеше и течеше крв по тоа. Нас ветеринарот коректно испадна, ни рече, вика, сите што сте овдека, треба дома сите, али се ги соблечете, да ги сперете, да ги дезинфицирате, пошто може да пренесете болеста во вашите семејства.